Добро вечер и ви благодарам што сте со нас во Централните вести. Еве ги насловите. Граѓаните со традиционални верски обичаи ги честуваат празниците за Исусовото раѓање. Треба да се продолжи традицијата. Во Скопје и Македонија бадникарски поворки. Во Крушево верска поворка Дева. Ќе дојда дечина со звездичка, па да им дате на паричка символично. Христос е продолжување на неговиот живот во секој еден православно крстен христијанин. За бадник трпезата е посна, но поважна од се е духовната ситост. Таа не се мери со изобилството храна, туку со срцето полно со љубов и верба во Бога. Порака од сестринскиот ред во Марков манастир. Во празничните пораки мет и млеко, во секој дневното општење партиите не бираат зборови. Говорот на омраза, кој го шири СДСМ во стилот на нацистите од минатиот век, мора веднаш да престане. Техничката министерка за труд и социјална политика, после два дена работа, покажа некомпетентност. Иран се заканува со возвратни удари кон американците. САД го правдаат убиството на командантот Сулеймани. President Trump made the right decision to stop Qasem Soleimani from the terror campaign that he'd been engaged in against America. Франција, Германија и Велика Британија загрижени за иранскиот нуклеарен договор. Коледарски песни од рано изутрина, бадникарски поворки, посни трпези со семејства собрани околу нив. Православните верници го честуваат Бадник, ден пред тридневниот празник Божик, за кој се верува дека е денот на кој се родил Исус Христос. Историјата и верата во колективната меморија на православните верници врежале богата експресија на обичаи поврзани со традицијата, а кои се применуваат до денешен ден. Дејан Трајковски. Насмеаните лица, а низ устните традиционалната песна Коледе леде ги разбудија скопските мала. Со бадникови гранчиња во рацете ги развеселуваа влезовите и дворовите на луѓето. Домакините подготвени со радост ги даруваа со бомбони, парички, разни овоши им ги полнеа коледарските торбички. Тие ги вратија во нивно време кога во снегови ги пееле коледарските песни. Од година во година се помалку има коледари, ваква убава традиција не треба да ја снема. Кога ти пеат песни на Сабајле во 6 сат или 4 сат. И треба да се продолжи традицијата во овој ден. Во ваше време како беше? Ние одевме, што да ти кажам, ние одевме и кој ќе се вратиме дома со полни торби, не можеме да ги донесеме торбите. Меѓутоа, се до време е веројатно. Вие младите малку пострамежливи ли сте или не знам што, така. И оваа година бадниковите поворки се симбол за овој ден. Околу 10.000 деца во 40 градови учествуваа на поворката со песната Вечниот Бог. Во дворот на соборниот храм беше изложено најголемото бадниково колаче, високо 3 метри и тешко над 100 килограми. Рецепта од традиционална од нашите стари баби, прабаби со нормално брашно, шеќер, зејтин, сол, тоа, ванила. Традиционално и оваа година се избра нов кум, кој посака здравје и убавина. Да се почитува традиција е многу благородна работа, но да се гради традиција, тоа е уште поблагородно. И затоа сакам да кажам дека една традиција која ќе доживее ваква историја како што е оваа традиција наша, повеќе од четврт век, таа веќе не е традиција, таа не е само желба наша. Тоа е дел од општите народни обичаи, та станува дел од народот. Највесело беше на крајот кога со музика кумот со Пајтон беше испратен да се прошета. А во Крушево синоќа се одржа верската поворка Дева, која освен во Јерусалим се одржува само уште во овој град. Во Крушево спроти Бадник не се палат огнови, само низ улиците во поворки минуваат машки деца и ја пеат песната Дево Деване. Зоран Момировски јавува.
Крушев е единствениот град во Македонија каде што за Коледа не се палат традиционалните коледарски огнови. Синојка со песмата Дево Дејане и со верската поворка Дева што се организира само во Витлеем и Крушево беше најавено Христовото раѓање. Дева е обичај кој што е стар стотици години и кој што е, се вели дека е пренесен од Русија, печалбарите го пренесе од Русија и колку што имаме сознанија се празнува само во Крушево и во Витлеем. Оно што е интересно за Дева е што млади момчиња носат шест крака звезда, ја пеат песната Дева Деване и со тоа го најавуваат прекрасната вест за раѓањето на Господ Исус Христос. Поттикнати од идејата дека младите луѓе се носители на напредокот во овој град и сакајки да напредуваме понатаму, значи како туристичко место, но и од еден сосема друг карактер, сакајки да се зачува традицијата која младите полека ја забораваат и да се подигнат вредностите поврзани со овие божикни празници. Ова од неодамна традиционална верска манифестација представува посебно духовно исполнување, но и туристичка атракција за оние кои првпат учествуваат на неја. Чест ние што ќе се собериме вака на вечер. Крушевчани гости има, се интересираат да доаѓаат од други градови на Македонија, се чудат, се викаат што е, па им кажуваме на нашите имаме гости, што ако ви дојдат девари да знаете како да постапите, зашто го символизира раѓањето на Исус Христос, ке дојдат дечина со звездичка, па да им дате на паричка символично така. Сите оние кои учествуваа во поворката Дева, крушевчани, но и туристите кои престојуваа во овој град даруваа пари за сиромашните и за хуманитарни акции, што ќе бидат реализирани од организаторите на манифестацијата Дева, училиштето Наум Наумовски Борче, Локалниот младински совет, Македонската православна црква и Локалната самоуправа на градот. Бадниковата трпеза е посна, најспецифично за неа што се крши лепче со паричка. Се верува дека тој што ќе ја најде паричката ќе биде здрав, весел и просперитетен во текот на целата година. Тамара Стојкова сними што се треба да содржи бадниковата трпеза. Иако од се најважно е суштината на она што го прославуваме, која секако не се мери со полноста на она што го подготвуваме за јадење. Бадник е празник на семејството. Новој ден сите треба да бидат во своите домови со најблиските. Домакините традиционално ја подготвуваат посната бадникова трпеза. Колку побогата маса со храна, толку побогата година. За оние кои љубат да го слават празникот пред да се соберат со семејството на ручек, тука е тетка Лиле. 9 години поред во својот деловен објект ја подготвува највкусната посна трпеза, како што треба да изгледа секое бадниково чествување. Посно гравче, сарма, риба, макало и тиква. Од се по нешто за сечи вкус. Идејата во 2011-тата дошла многу спонтано. Првиот пат кога почнав да месам пити, ни дојдоа гости кои што стално доаѓаат и ме праша дали може да дојда за наредниот ден. Јас реков спремам сарми, пити и риба и така почнав и почнав да го украсувам бадникот, како што го украсувам сега и така ова се ни стана слава. Не се изостави ниту традиционалното кршење на погачата со паричка. Се верува дека оној на кого ќе му се падне паричката, ќе го следи среќа преку целата година. Будно од раните утрински часови за да стигне се да подготви, но тетка Лиле вели, вреди за секоја насмевка на сите присутни, кои 9 години поред играат и пеат покрај богатата трпеза. За овој ден, во незиното топло катче, добре дојдене секој. Сите се добре дојдени. Значи, кој што сака, може да дојде. Имате некоја бројка, колку од прилика храна имате подготвено за денешното? Па, негде као околу 400 сармички, 7 пити, 7 лепчиња, 10-15 кила риба, компир, салати, многу, многу. Еден од најважните символи за овој ден е и бадниковото гранче. Се става на бадниковата трпеза и се чува до наредната година. Вечерта пред бадник, старото гранче се гори за да го чува здравјето на сите во семејството. Нека вашата трпеза биде полна, не само денес, туку во текот на целата година. Бидете благословени, имајте среќни празници. Споменавме дека нематериалното, туку духовното е она богатство кое треба да го поседува секој човек и верник за со такво срце и душа пристапи кон она што го чествува. За суштината на Божик и Рожденството Христово, Мирјана Мирчевска-Јовановиќ разговараше со сестрите од Марков манастир.
далечната 1345 година од страна на христолюбивиот крал Волкашин почнала изградбата на манастир, а се изградил во дните на синот на Волкашин Марко. Марковиот манастир и црквата посветена на светецо Димитрија е бисер во Скопско, близу селото Љубош, во близина на Маркова река. Манастирите имаат посебно смирение, место каде се негува христијанството. Од манастирите изверно се пренесува и верата, пренесена од Христа преку апостолите. Монахињата Екатерина е дел од сестринството во овој манастир, 5 години. Бадник е посебен ден. 9 месеци откако Марија ја примила веста дека ќе го роди Исус Христос. Ден кој со векови се зборува и е столб на христијанството. Ние, значи, секогаш го празнуваме не само денес, на кога е празникот на раѓањето на Господ Исус Христос, туку ние секој пат го празнуваме кога сме присутни на Светата Божествена Литургија. Секој што е православен христијан или кој што е крстен, значи тој во своето срце, значи како пример за негов живот, треба да го има Христос. Светите отци кажуваат дека Христос е продолжување на неговиот живот во секој еден православно крстен христијанин. Христос се родил во пештера, скромно, без богати и гласни говорења. Екатерина вели дека она што е важно за овој празник е молитвата, постот, причесната и исповедувањето. Не да се обрнува премногу значење за храната, значи, или за предметите, или како ние да се украсуваме надворешно. Сето тоа е спротивно со нашата Света Православна Црква и со Светата Православна Вера, а и спротивно на сето тоа што од страна на апостолите преку Христос не е пренесено и до ден денес. Значи, најскромно е израз на православно славење на Бога. Во манастирот утре ќе има утринска пожиќна литургија. Монахините со порака, имајте чисто срце, нахраните го со љубов. Таа храна е најважна, затоа сакајте се и проштевајте. Државниот врв, како и председателите на СДСМ и на ВМРО ДПМН, упатија божикни честитки до граѓаните во кои провејуваат пораките на сплотеност, љубов, меѓусебна поддршка и солидарност. Во честитките упатени од председателот на државата Пендаровски, техничкиот премиер Спасовски, председателот на Собранието Џафери, председателите на СДСМ и на ВМРО ДПМН Заев и Мицкоски, на православните верници им се честитат празниците со желби за заедништво, љубов, разбирање во име на повисоките цели, како што се развојот и унапредувањето на државата на сите полиња. Ова се инатаму централните вести на Канал 5. Во честитањата, пораки за толеранција, сплотување, мир и љубов меѓу луѓето. Но во реалноста, политичките табори со се спротивно од празничните заложби. Ги бележиме денешните активности и реакции на партиите. ВМРО ДПМН ја обвини СДСМ дека кон техничката министерка за труд и социјална политика Рашела Мизрахи на социјалните мрежи изнесувале пораки со говор на омраза и антисемитизам. Говорот на омраза, кој го шири СДСМ во стилот на нацистите од минатиот век, мора веднаш да престане. Нацизмот е поразен од сојузниците. Работа во која допринес и жртва дадоа македонските партизани, но очигледно неговите корени останале во одредени структури во СДСМ. ВМРО ДПМН нема да толерира антисемитизам, говор на омраза на верска и национална основа кон никој. Затоа бараме итно извинување од СДСМ и Зоран Заев за говорот на омраза на нивните функционери. И лидерот на ВМРО ДПМН Мицкоски со напис на Фейсбук се вклучи во обвинувањата кон СДСМ дека со коментирањето на техничката министерка Рашела Мизрахи всушност се испраќал говор на омраза кон Израел и израелскиот народ. Згрозен сум од леснотијата со која се прават поделби, се шири говор на омраза кон државата Израел и израелскиот народ и навредите кон ВМРО ДПМН, зад кои стојат политички мотиви, се стимулирани од партијата на власт. И ова не е прв пат, но овој пат е премногу.
фразата «Едно обштество за сите» ја претвораат во прогон кон неистомислениците. Нема работа која самите не си ја негира, нема работа која самите не ја погазија. Јас ја разбирам нервозата присутна во СДСМ. Дури можам да го разберам и стравот од пораз, но не можам да ја разберам омразата со која се служат и удираат ниско по оние кои не мислат исто како нив. Се наведува во реакцијата на Мицкоски. СДСМ е носител на концептот «Едно обштество за сите», кои се противи на какви било дискриминацији врз која било заедница или индивидуа, се наведува во партиското сообщение на социјалдемократите. Поделбите на граѓаните говорат на омраза, дискриминациите, етничките конфликти. Тоа се одлики на режимската ВМРО ДПМН и директно се поврзани со политичката доктрина на ова нереформирана партија во која ништо не е променето. Во недостиг на програма и политичка понуда, ВМРО ДПМН продолжува да функционира единствено врз база на измислици, пласирање невистини и лажни вести. Од СДСМ реагираат на тоа дека според нив техничката министерка Рашела Мизрахи не била кадарна да го води ресорот кој е доделен на управување во техничката влада. Техничката министерка за труд и социјална политика после два дена работа покажа некомпетентност и демонстрира дека не го знае новиот закон за социјална заштита. Таа не знае дека надлежноста за издавање на наодот и мислењето за потребата за помош и нега од друго лице, врз основа на која се остварува паричниот надоместок, е пренесена на 15 стручни комисии при јавните здравствени установи из цела држава, а се формирани од страна на Министерството за здравство. Законот за употреба на јазиците својата несправедливост најнапред ја демонстрира во судството. Адвокати на кои албанскиот јазик име мајчин јазик бараат материјалите од предметите да им бидат преведени, а тоа бара многу време и ресурси со кои засега судовите не располагаат. Лука Андреев. Судот не ми овозможува да го користам мојот мајчин јазик албанскиот, обвинува бранителот на обвинетата во ТНТ Елисавета Најдовска адвокатот Мерџан Даути. Тој се жали дека поради непочитувањето на законот за јазици, односно непреведените судски списи, тешко може да ја подготви одбраната. Необезбедувањето на симултан превод за време на целиот тек на постапката представува суштинска повреда на постапката. Во случај на неусогласеност на одредбите на овој закон со јазичните одредби на друг закон, органите се должни да го применуваат членот 9 од Законот за употреба на јазиците. Предходно судијата Огнен Ставрев го казни адвокатот Даути со 2000 евра поради блокирање на случајот, а од судот подетални одговори на барањата на бранителот на Најдовска најавија за среда. Дали и како би дејствувал новоформираниот инспекторат за употреба на јазиците во вакви случаи не добивме конкретен одговор, бидејќи како што информира директорот на ова тело Фатмир Исени, не може се уште да се постапува, бидејќи одлуката со која тој се назначува за директор досега не е објавена во службен весник. За правниот познавач Звонко Давидович, досега немало никаков проблем со преводи за странки во кривични или прекршочни постапки. Судот е должен тие документи да ги преведи, тоа не е ништо ново, ние досега во Тетовскиот, Гостиварскиот и другите судови каде што во употреба албанското, албанскиот јазик, ги преведуваат тие поднесоци, дури поканите си двојазични често. Сепак тој нагласува дека со новиот закон ќе има доста потешкоти во судницата. Ги имаме малку поинаква ситуација, како тоа ќе функционира на вистина не знам, каде што испаѓа дека и судијата и обвинителот и другите можеби го користат својот јазик на кој зборуваат и тоа ќе создаде хаос во судница. Давидович апелира да се преведува во најкусможен рок за да не трпи постапката. Инаку употребата на албанскиот јазик во целосната судска постапка не би било возможно и Македонија нема капацитет за тоа, велат од Венецијанската комисија, а токму оваа препорака стана јаболко на раздорот во односите СДСМ ДУИ. Не смееме да ствараме привид, тие го гледат и овие кои не посматрат и кои треба да се произнеса за тоа. Европска унија се гледа кога и што и како ги решаваме во областта на нашата борба со организираниот криминал. Првиот председател на Републичкото собрание на Независна Македонија, гостин во Вестиве. Интервјуто со Стојан Андов подоцна во вестите. Од регионот, Хрватска доби нов председател на државата, Зоран Милановиќ.
Од позицијата на премиер Милановиќ кон Македонија не штедеше зборови на поддршка. Па истото се очекува и од оваа позиција, особено сега кога Хрватска е актуелен председавач со Европската унија. Сунај Сабријоски. По 4 години во опозицијскиот табор како социјалдемократ, некогашниот хрватски премиер Зоран Милановиќ се врати на голема врата во Хрватска. Со над 100.000 гласови предности ја победи досегашната председателка на државата Колинда Грабар-Китаровиќ и стана новиот татко на нацијата. Оваа смена на председателите на Хрватска се случува во момент кога земјата е актуелен председавач со Европската унија, со што новиот шеф на државата, покрај домашните, ќе има и набиени агенди на обврски кои произлегуваат од европската улога на земјата првите 6 месеци од годинава. Така пред Милановиќ стојат повеќе отворени прашања, како што се заштита на границите, проширување на Европската унија и Брекзит. Кога смека и проширувањето, Хрватска на почетокот на мај ќе го организира самитот на кој главен акцент ќе биде ставен на Западен Балкан и на неговото придвижување кон Европската унија, состанок во кој Македонија полага огромни надежи кога е во прашање добивањето на датум за старт на преговори за членство, ако тоа евентуално не се случи во март, за кога има одредени непотврдени најави од Брисел. Но Хрватска, независно од позицијата во Европската унија и НАТО, била наш постојан поддржувач за членство во овие два клуба, што се гледа и преку отворената поддршка на нејзините државни функционери. Така и со новоизбраниот председател Милановиќ, кој на македонската јавност и е познат по неговата ветувачка реторика уште од пред неколку години од позицијата премиер. Ние сакаме се најдобро кога е во прашање техничката содржина на преговорите, кога е во прашање политиката, кога Македонија не е примена во НАТО и има тежок пат за влез во Европската унија. Тука можам да бидам само пријател на Македонија. Оваа состојба мора да престане. Хрватска и Македонија немаат отворени прашања, но при секои средби опострано е нагласувана потребата за интензивирање на билатералните односи во делот на економијата и стопанството. Поддршката за нашето евроатлантско интегрирање е константа во тие односи. Но дали Зоран Милановиќ ќе остане доследен во своите ветувања за Македонија на патот кон европското семејство е прашање кое што според експертите допрва ќе остане да се реализира во реалноста. Првите честитки од домашна адреса упатени кон Милановиќ стигна од неговата сестринска партија, техничкиот премиер Оливер Спасовски и председателот на СДСМ Зоран Заев, кои изразија силна поддршка од председателот Милановиќ за европските интеграции на земјава. А кога сме кај Европската унија, Франција, Германија и Велика Британија денеска го повика Иран да не го менува нуклеарниот договор. Страбувањата произлегува по нараснатите тензии во Иран по убиството на командантот Сулеймани. Потек кој официјален Вашингтон го правда како единствен исправен потек. Инаку во петок на бонреден состанок токму на оваа тема ќе разговараат и министрите за надворешни работи на земите членки на Европската унија. Јован Ѓорговски. Се зголемува тензијата на Блискиот исток по смртта на иранскиот генерал Касим Сулеймани. Тој денеска беше погребан во градот Керман по церемонијата во главниот град Техеран, каде во присуство на илјадници и граѓани и целиот државен врв беа упатени нови пораки за одмазда кон Соединетите држави. Ајатолахот Али Хамнеи, кој со солзи во очите ја водеше церемонијата, вети дека Иран соодветно ќе одговори за смртта на генералот, додека ќерката на Сулеймани, Зейнеп, упати директни закани кон силите на САД во регионот. Закани упати наследникот на Сулеймани, новиот генерал на Куц силите, Исмаил Гани, кој најави дека ќе се бори за да ги протера силите на САД од Блискиот исток. Шахид Сулеймани ро бо хамун истехам, бо хоуле го бе елахи пиш мирим. Ва бо тавакул бо Ходаванд Таварак ва Таала. Американскиот председател Доналд Трамп пак и денеска засили реториката кон официјален Техеран. На социјалната мрежа Твитер ја повтори пораката дека САД жестоко ќе одговорат на секој напад врз нивни државјани. Овие надписи ќе послужат како известување до Конгресот на Соединетите држави. Доколку Иран нападне државјани на САД или цели, Соединетите држави брзо и целосно ќе возвратат и можеби во непропорционална мера. Вакво правно предупредување не е потребно, но е дадено без разлика. Државниот секретар на САД Майк Помпео пак за тамошните медиуми повтори дека со смртта на генералот светот е побезбедно место за живеење и додаде дека одлуката на американскиот председател била исправна. President Trump made the right decision to stop Qasem Soleimani from the terror campaign that he'd been engaged in against America. The world is a safer place. We're taking the actions that we need to take to protect American interest not only in Baghdad and in Iraq but throughout the region.
Во меѓувреме, Франција, Британија и Германија денеска побараа од официјален Техеран да го почитува нуклеарниот договор и да се воздржи од насилство. Откако ден предходно, Иран соопшти дека нема да го почитува било кој ограничување предвидено со договорот. На крајот од вестите се враќаме повторно дома. Со проекции за престојнава година на политички план, во вестите ни гостува првиот председател на Собранието на Независна Македонија Стојан Андов. Со него разговараше Андријана Лазова. Господине Андов, зад нас се 2019 година, година полна со политички случувања, почнувајќи од промената на Уставот, преспанскиот договор, председателските избори, рекет, но и недобиениот датум за Европската Унија, за отпочнување на преговорите. А вие имате долгогодишно искуство во политиката. Како сите овие настани ќе влијаат во наредната, во 2020 година? Неколку работи за Македонија се добро завршени. Прво, ова наша меѓусоседска соработка. Мислам, оти тоа добра работа. Има тешкотии, некои, меѓутоа тие се сите преоди тешкотии. Тоа веќе не квалификува нас како држава да можеме да нема пречки на нашиот европски пат. А тоа е многу важно, особено заради младите. Еднината да му биде и овде европска, а не да мора да одат на работа негде на страна пред се, таму и европските земји. Тоа е една работа. Друго, се разбира, имаше и некои работи кои не се добри, кои дават па друга слика. И тие треба да ги имаме на ум и да знаеме од тие работи како ќе се извлечиме, кои прашање ќе ги решиме и така натаму. Оно што ме замислува, тоа е нашето релативно несигурно нашето пресметување со криминалот. Постојат многу препреки, постојат тука и политички интервенции, очигледно е. Изложени се и судиите, и обвинителите на одредени притисци. Некои од нив и лични слабости покажуваат. Тоа прашање мора да се стабилизира, да се среде, што поскоро можеме. Го спомнавте криминалот, борбата со корупцијата. Како ги оценувате досегашните политики на актуелната власт? Овде ги споменуваме и борбата со корупцијата, но и растот на економијата, правдата во државата. Ги исполнија ли очекувањата на граѓаните? Мислам, оти не смееме да ствараме привид. Оти го гледат и овие кои не посматрат и кои треба да се произнесат за тоа. И во Европска Унија се гледа кога и што и како ги решаваме во областта на нашата борба со организираниот криминал. Ние мислиме, сега ќе го активираме специалното обвинителство и ќе се го прилагодиме судскиот систем на тие нови услови и дека ќе се пресметаме ние со тој организиран криминал, каде има многу мешање, политичари. Мислам, оти не е завршна работата во борбата против организираниот криминал. Се чувствува некое настојување да се некои случаи, така еклатантни случаи, да се препознава настојување да се ограничат, да се затворат во еден случај или во два. Да кажеме, типичен пример од кај овој случај од рекет. Очекувате да има разврска овој случај? Јас се очекувам, уште се надевам дека ќе преработи свеста кај нас и порачки судски да нема од политичарите да се тргнат од таму. Не е добро да речеме висок државен функционер да кажува што рекол на обвинител, што рекол на не знам, на суди или не знам на кој и така натаму. Да речем, председател на владата треба да биде далеко од тие работи да може он да кажува. Или да... Он си има работа и има што да работи. Судиите, обвинителите,
истражните органи и така натаму, тие си да ги оставиме да терат таа работа. Така да мислам се, јас се надевам дека успешно ќе биде. Ако не биде успешно, нас ќе ни дојде во мај опомената и тоа ќе си го платиме. Ќе почекаме пак, ќе бидеме очекално. Имаме, да речеме, еден проблем. Бугарската академија го спорува македонскиот јазик. Како може тоа да влијае на работата на Македонско-бугарската комисија воопшто? Може ли да продолжи со работа таа комисија кога има вакви ставови од бугарската страна? Мислам, оти Бугарија и Република Северна Македонија имат заклучен меѓудржавен договор, спогодба. И не ги заклучуваат спогодбите академиите. Тие имат една помошна улога во средбата на комисиите. Ако членот на комисијата од една или друга страна да и не е академик, никому ништо. Ако е добар познавач, ќе атера таа работа. Не може некој став за академија што застанала да биде посилен од праксата. Што се одесува до прашањето на јазикот, тоа прашање е формулирано и решено во договорот. Така, ќе завршиме со уште едно кратко прашање околу домашната политика. Дали очекувате фер и демократски избори на пролет, бидејќи ова е едни од условите на Европската унија? Па јас посакувам да бидат избори фер. Мислам, оти има доста искуство сега и знаат каде водат нефер избори, какви нереди на стапуват. И за тоа се надевам дека ќе бидат изборите фер. Така, господине Андов, ви благодарам за ова интервју. Но... Тука ги завршуваме вестите. Ова е последно информативно издание на Канал 5 за денеска. Имајте пријатна празнична вечер со нашата програма.